Во МРОДПМНЕ да помане и понатаму е заедно со народот и во периодот што измена посети 40.237 семејства, кои се опозициона расположени, изјавија денеска од партијата. Тимови од партијата во првата фаза остварија состаноци со поголем дел на ажурирани членови на ВМРО-ДПМНЕ, а потоа и со голем број на граѓани кои се опозициски расположени и кои сметаат дека државата се движи во погрешен правец. Во оваа теренска акција беа посетени 40.237 семејства. Според партијата, сега е клучен момент секој поединец да ја свати суштината на нашиот повик. Доаѓаме до точка кога се зависи од одлуката на народот. Нам како партија не ни беа потребни црвени елеци за да не препознае народот, ниту пак се фалевме со фотографии како што тоа го правеше власт, ниту пак пренесувавме членови од едно на друго место за да нема празнини, ниту злоупотребуваме државни ресурси и државни автомобили за да спроведеме партиска акција како што тоа го прави власт.